Тоше од Кочанско е единствен на пазарот што произведува и продава коприва. Идејата за раритетниот производ произлегла од големите ефекти и позитивното искуство по нејзино користење. Па идејата е што ние правиме салатот и у секој еден се става може. Содржи железо, витамински убава е, супер тоа е, лековито. Ни се прска, ни се ѓубре, чисто домашно. Копривите Тоше ги одгледува во неговиот двор. Природна е, не ја ѓубри и расне како луда. Сепак, таа не му е пријател кога ја бере. Па со ракавици, иначе каде може да фатиш? Според неговите кажувања, штипјани сакаат коприва и купуваат многу. А, зема, зема, многу трошам. Ја исто тоа нане продавам, целер, сите тие производи. Тоше цената сам си ја креира. Вели дека тоа му го дозволува самото производство. Некогаш 20 денари, некогаш 30 денари. Како ми сакам, тоа си мое, не е нешто да го прекупувам. Значи, добро е. Добро ми е. Копривата е исклучително богата со железо, ниацин, магнезиум и цинк. Но позната е и по тоа што ја стимулира циркулацијата на крвта при допир преку нејзиниот одбранбен систем. Микроигличките кои ги има во огромен број и се иритантни при допир на кожата на сите, освен за оние како Тоше кој свикнал на нив. Останатите сезонски производи кои може да се купат на градскиот пазар се продаваа по следниве цени. Краставици од 40 до 60 денари за килограм, домат 100, зелка 30, пипер 180, марула 35, морков 50, портокал 70, мандарина 80, лимон 60 и банана 90 денари за килограм.